Поради основи на сомнение за сторено казнено дело учество во тепачка, полициската станица во Кичево поднесе кривична пријава против 43-годишниот СБ, 48-годишниот АП, 31-годишниот АМ, 50-годишниот РВ, 24-годишниот АБ и 26-годишниот МА, сите од Кичево, се вели во соопштението издадено од СВР Охрид. На 29-ти минатиот месец, во 12 часот и 30 минути, во близина на бензинска пумпа кај кичевското село Трапчиндол, настанала расправија помеѓу првопријавениот СБ и второпријавениот АП, кој претходната ноќ скршил апарат за игри на среќа во казино Аладин во Кичево. При тоа СБ, кој бил сопственик на агенција што го обезбедувала казиното, физички го нападнал АП, удирајќи го со тупаници по целото тело. По кратко време во тепачката се вклучиле и останатите пријавени, вработени во агенција за обезбедување, кои со раце и нозе удирале по АП. Понатамошниот тек на тепачката е прекинат од полициски службеници, пошто АП е пренесен во општата болница, каде се констатирани тешки телесни повреди. Поради сериозноста на повредите, тешко повредениот е префрлен во клиничкиот центар во Битола, се наведува во соопштението издадено од СВР Охрид.